Тргавајќи низ стратегијата, можам да кажам уште нешто што кажа мојата дискусија, а што е тоа што ја остави претходната власт во врска со тргавајќи низ стратегијата. Значи, резолуција за миграциона политика 2015-2020, која Собранието на Република Македонија ја има усвоено на 16.1.2015 година, која упатува на понатамошното уредување на ова прашање, адресирање на социоекономски потреби, интегрирање на новите мигранти, реинтеграција на повратниците, како и обезбедување на пристап до здравствени и социјални услуги за сите мигранти. Значи, вие како власт во Собранието сте донесле резолуција. Понатаму, Национална програма за усвојување на правото на ЕУ, попозната како матрица на цели и активности за 2016, во поглавијата 3.24 Правда, слобода и безбедност, 3.24.2 Азил, со обврска за донесување на новата стратегија за бегалци и странци. Со обврска за донесување на новата стратегија за бегалци и странци. Значи, вие кажувате во вашите програми што сте ги донесле кога сте биле на власт, дека треба да се донеси нова стратегија за бегалци и странци. Ние не велевме во тој момент стратегијата дека е спротивна на законите, спротивна на меѓународните нормативи. Вие ја донесовте. А сега велите дека не треба да има стратегија. Тоа е тоа лицемерие што го имате. Значи, Црните понатаму. Како не велите? Еднаш велите, еднаш не велите. Да се врати и да се Се извинувам. Не, нешто така, одлуката. Понатаму велите дека во ваше време сте Ве молам, ајде сега. Да направите пауза и разберете се, ви личи. Хаџиевски ми е навистина жал што не е тука, тој вели, вие сте имале стратегија за бегалци. Само ќе може. Да, заполнува. Значи, вие велите, Хаџиевски вели, сте имале стратегија, колешката Мерзановска. Значи, вели дека сте имале стратегија за бегалци, меѓутоа не сте имале акционен план. Е, тоа е манипулација. Или од незнаење, или свесно манипулирате. Во стратегијата ваша, усвојувањето на оваа стратегија ќе обезбеди услови за изготвување на акционен план за брзо почнување на активностите насочени кон интеграција на бегалците. И таа стратегија на 3 ноември 2009 година, односно акционен план, го донесовте со конкретни рокови што треба да правите и видовме што направивте. Побаравте години. Значи, може да има и 80, меѓутоа во една политика, на една политичка партија, на една влада, па и на една држава треба да има конзистентност, кога станува збор за државни работи. Ако тогаш сметавте дека е државнички да донесете стратегија за бегалци, а сега не сметате, 8 години во политиката не се ништо. Значи, 8 години за една држава, за државност не се ништо. Затоа ви реков, јадате на бранот на популизмот и затоа сте лицемери. Немате сенс за државност. Одите само тоа што мислите дека е популарно. Меѓутоа, да знаете дека и ова ви е грешка. Уште повеќе ќе ве казнат битолчани за ова што го правите, бидејќи си играте со нивната интелигенција. Значи, да знаете.